Инспекцискиот совет на Република Македонија постои 3 години во служба на реформирање на инспекцискиот систем во државата. Денес истиот има едуцирано 60 инспектори од 45 вида на инспектори, кои го спроведуваат натамошниот систем на едукација на инспекторите со цел унифицираност на работата на сите инспекциски служби. Инспекцискиот совет врши координирање на инспекциските служби, дава согласности на годишните програми за работа на инспекциските служби, ги усвојува годишните извештаи за работа, формира работни тела за ефикасност, за ефективност, за образование и усовршување на инспекторите, води дисциплински постапки, го спроведува испитот за инспектор, подготвува етички кодекс за инспекторите, организира координирани инспекциски надзори и ред други активности. Во рамки на еден инспекторат може да функционираат повеќе видови на инспектори. Например, во Државниот инспекторат за животна средина функционираат 3 вида на инспектори. Таму постојат Државен инспектор за животна средина, Државен инспектор за заштита на природа и водостопански инспектор. Меѓутоа може да постои само еден вид на инспектор. Затоа има помалку како број инспекциски служби, а поголем број на видови на инспектори. Месечни, квартални и годишни планови, квартални и годишни извештаи преку кои инспекцискиот совет ја предвидува работата на инспекторот. Редовните инспекциски надзори се изведуваат со најава, но има и такви кои се извршуваат без најава. Редовни, вонредни или контролни, инспекциските надзори се планираат да не бидат таргетирани точно кон определен субјект, туку тие се предвидуваат врз анализа на ризик. Главното начело на инспекцискиот совет е превентивноста. Редовниот надзор, значи, е оној надзор што се спроведува согласно планираното. Значи, кварталниот план предвидува инспекциски надзори како редовни надзори. Контролните надзори се инспекциски надзори кои што се спроведуваат кога постои решение што е издадено на субјектот на инспекциски надзор, каде што се констатирани определени недоследности. Во тоа решение се посочени мерки за отклонување на тие недостатоци. Секоја мерка има свој временски рок на извршување. Откако тој рок ќе измине, потоа значи инспекторот планира контролен инспекциски надзор. Тоа е тој надзор што го викаме контролен. И вонреден надзор, вонреден инспекциски надзор е кога се случува значи некоја потреба, по некоја иницијатива, по представка, по барање на владата, по барање на инспекцискиот совет или други тела. Веќе се чувствуваат промените, меѓутоа јасно ни е на сите дека за спроведување на реформи треба подолг временски период за да се согледаат резултатите од реформите. Пред се сите овие промени се за да се заштитат правата на граѓаните, да се унапреди животната средина и здравјето на луѓето, да се унапредат фискалните интереси на државата. Значи, се е тоа во правец на подобрување на работата на субјектите, на правните субјекти и интересот на државата и секако меѓународната трговија, подобрување. Значи, во секој случај, ова што споменавте, превентивниот принцип на инспекцискиот надзор, тоа е она делување каде што инспекторот има обврска да го запознае субјектот со неговите законски обврски, за да може значи полесно да си ја работи работата секој субјект, а инспекторот полесно да си ја заврши инспекциската работа. Граѓаните имаат право на представки до инспекцискиот совет, директно или преку веб страната на Советот, при што се извршуваат координирани акции и се изведуваат инспекциски надзори. Во 2016 година, инспекцискиот совет издал околу 198 налози за инспекциски надзор.